откако ги импортирахме точките, со нив можеме да формираме дигитален модел на теренот. Пред да продолжиме да работиме на дигиталниот модел на теренот, треба да се нагласи дека дигиталниот модел на теренот во суштина представува surface. Се работи за површина, која што има можност да ја прикажува конфигурацијата на теренот, која сепак има одредени ограничувања. И за тие ограничувања предходно се дискутираше на предавање. Таквите ограничувања треба да ги имаме предвид при изработката на моделот на терен. Моделот на теренот го работиме по методот на TIN, односно Triangulation Irregular Network, односно снимените детални точки образуваат со триаголници, кои триаголници подоцна формираат нормално секој триаголник представува рамнина во простор и таа рамнина во простор треба да биде така поставена да најблиску лежи до теренот. За да формираме surface, повторно го користиме toolspace-от. За toolspace-от одиме на елементот surface. На surface, десен клик, имаме мени, од кој можеме да одбериме повеќе опции, но ја бираме првата опција, односно ја бираме опцијата Create Surface. Со кликање на Create Surface опцијата ни се појавува прозорче по кое што можеме да одбериме повеќе елементи. Прво е типот на surface, ќе користиме thin surface, и ако можеме да користиме и grid, и grid volume surface и thin volume surface. Во нашиот случај ќе користиме thin, бидејќи е посоодветен за прикажување на овој тип на терен како што во моментот работиме, односно во принцип кога се работи за инженерска геодезија секогаш се користи thin surface. Surface layer-от е предефиниран, можеме да го промениме. Оно што треба тука да го дефинираме е името на surface-от. Тоа име на surface-от, доколку не го зададеме ние, ќе биде, ќе се зададе само, односно ќе биде surface 1, surface 2, surface 3 и така натаму, колку surface-и генерираме, толку така и се менува името. Е сега, ако формираме surface, нека биде со име DTM, Digital Terrain Model, опис на surface-от, ќе ставиме површински коп, и тука го дефинираме стилот на изохипсите, значи на колку метри ќе бидат основните изохипсија, на колку метри главните изохипсија. Овој сетинг можеме и подоцна да го промениме. Од тие причини ќе го одбериме таков како што е по дефолт, а секоја потреба подоцна ќе ја реализираме преку едитирање на surface-от кој ќе го формираме сега. Ако го зададовме името, кликнеме на ОК, ќе видиме дека во surface се појавува единствен surface со името DTM. Доколку кликнеме на плюсот, ќе се појави повеќе опција, односно, оно што е битно во конкретниот случај, тоа е содржината во Definition сегментот. Односно, ова се компонентите или поотоците кои го дефинираат DTM surface-от. Се оно што тука ќе зададеме, од тие елементи ќе биде формиран дигиталниот модел на терен. Постојат повеќе елементи од кои може да биде дефиниран моделот на теренот, како например изохипси, некои изохипси кои се зададени, кои се формирани предходно, можеме да ги зададеме и од нив да го формираме моделот на теренот. Може да искористиме файлови со точки, или можеме да искористиме групи на точки, односно точки кои веќе се наоѓаат во рамките на проект. Во конкретниот случај, како наједноставен и најбрз начин за формирање на моделот на теренот, ќе искористиме групата на точки која веќе ја имаме, односно
имаме две групи. All points и точки за DTM. Во суштина тоа е истата група, односно All points ги содржи сите точки кои ги има во групата точки за DTM. И бидејќи тоа се единствените точки во нашиот проект, небитно дали ќе заеме точки за DTM или ќе заеме All points. Е се, ако сакаме да формираме surface, односно овој формиран surface кој што го направивме пред малку е празен. Постои како surface, но нема содржина во него. За да ги зададеме елементите од кои би се формирал тој surface, можеме да одиме на компонентата point groups, на десен клик и се отвара можност да кликнеме на копчето Add и да ја зададеме групата од која би се формирал моделот на теренот. Како што претходно кажав, небитно дали ќе искористиме точки за DTM или All Points, бидејќи во двете групи се истите точки. Да одбериме точки за DTM. ОК. Можеме да видиме дека дигиталниот модел на теренот е формиран. Е се. Овој изглед на дигиталниот модел на теренот може да се менува, односно да прикажуваме различни, на различен начин да го прикажеме. И тој изглед, како тој ќе биде прикажан, го менуваме преку стилот на DTM-от. Односно, ако одиме на името на surface-от, кликнеме десен клик, имаме Edit Surface Style. На овој начин ние можеме да го менуваме изгледот на дигиталниот модел. То клик на Edit Surface Style, се појава едно прозорче. Каде што, делот кој ни е потребен е дисплеј, односно, тука се леерите преко кои содржината на дигиталниот модел ја гледаме. И единствена компонента која вклучена се триаголниците. Можеме да ги исклучиме триаголниците и ќе видиме дека повторно ги гледаме само точките. Или ако ги вклучиме триаголниците. Ќе видиме повторно истата содржина. Оно што е интересно да направиме е да ги исклучиме триаголниците, да ги вклучиме изохипсите. Значи со формирањето на дигиталниот модел на теренот, во суштина се формираат и изохипси, кои само во одреден момент може да бидат прикажани или може да бидат исклучени. Тоа е онај првиот сетинг кој го правевме. Изохипси ставивме дека 2 метра да бидат формирани. Односно, на секој 5 метра да има, на секој 10 метра да има главната изохипса. Ако ги исклучиме изохипсите, и уклучиме триаголниците, се вратиме повторно на овај изглед. Исто така, дигиталниот модел на теренот можеме да го формираме директно од файлови, значи точки кои не се присутни во проектот, можеме да ги импортираме. Значи се враќаме на истиот прозорец како и претходно кога ги импортиравме основните точки. Додаваме файл кој единствено ги носи точките кои што го дефинираат surface-от. Односно, тие точки не ги гледаме на екран никаде на друго место, освен преку дигиталниот модел, односно преку surface-от. Секако постојат и други елементи кои можат да го дефинират дигиталниот модел, за кои ќе зборуваме подоцна и кои се исклучително битни. Оно што е битно е да се каже во овој момент е дека формирањето на дигиталниот модел на теренот на ваков начин не ни дава квалитетен изглед на моделот. Односно, за да видиме за што се работи, ќе го
го прикажеме овој 3D модел во 3D поглед, ќе зададеме да видиме како тоа изгледа. Со оглед на тоа дека се работи за површински коп, прилика имаме впечаток дека се работи за каскаден модел на теренот, каде што јасно се дефинирани каскадите, односно ивиците, каде што теренот се прекршува, и тоа се овие ивици тука некаде. Но од оно што можеме да го видиме е дека на конкретниот пример ние немаме добро дефиниран терен, односно моделот кој го имаме создадено не одговара на реалната слика на теренот. Од овие причини очигледно е дека вака формираниот модел на теренот не е доволно добар, односно мора да претрпи промени со кои би го довеле во состојба каква што треба да биде. Корекцијата на моделот може да се реализира на повеќе начини, или да се искоригира сега во овој момент, или претходно при формирањето на моделот, односно при дефиницијата на моделот, да дадеме одредени елементи преку кои овие триаголници би се формирале онака како што очекуваме да се формира. Таквите корекции можеме да ги направиме со промена на триаголниците. Оно што најпрво можеме да констатираме е дека постојат триаголници на локации на кои што не очекуваме да постојат, оно што таму кај што не треба. Овој дел од моделот можеме да кажеме дека не треба да постојат, причина што овде очигледно немаме снимени точки, но софтверот по автоматизам ни формира триаголници со кои ни создава слика дека оно што е создадено со триаголниците е модел на теренот за делот за кој ние немаме практично снимени точки. За да го отстраниме тоа, односно да не создаваме илузија дека имаме модел, потребно е да ги избришиме овие страни на триаголниците. Да правиме такви едитирања, односно да избришиме страни од триаголниците, потребно е да го селектираме моделот. Во риболот кој горе се појавува, односно алатките кои ни се појавуваат, се алатки кои служат за на некој начин едитирање на моделот на теренот, и за да вршиме едитирање имаме Edit Surface мени, кога ќе кликнеме се појавува нападачко мени каде имаме опција Delete Line. Бришењето на страните на триаголниците можеме да ги реализираме единствено преку активирање на оваа алатка. Со кликање на Delete Line се активира функција со која доколку селектираме некоја страна на триаголникот, а потоа притиснеме Enter, истата ќе се избриши. Или можеме да селектираме повеќе страни, притискање на копчето Enter, истите ќе бидат избришени. На овој начин се врши промена на моделот на теренот. За да видиме за каква промена се работи, повторно можеме истиот модел да го крениме во 3D. И сега веќе гледаме дека во овој дел немаме приказ на површината на теренот. Секако, проблемите кои претходно ги констатиравме во врска со формираните триаголници внатре во моделот остануваат, бидејќи воопшто не го едитиравме тој дел од теренот. Е, сега. Да се вратиме повторно на моделот и да направиме уште една корекција, односно да ги тргнеме овие делови кои што не треба
односно, или никој што не треба да го прикажуваат теренот. Линии кои подоцна ги коригирали, овие исто така се линии кои што создаваат погрешен печаток, дека таму треба да има модел на теренот. На оваков начин би ги отстранинеле сите оние мали триаголници со оштри страни, од кои очигледно дека не треба да бидат. Та. Ова е еден од начините на корекција на моделот на теренот. Односно, една од алатките која овозможува корекција на моделот на теренот, другата алатка е алатка која ни овозможува да ги ротираме триаголниците. Е се, да видиме како функционира таа алатка. Со алатката за ротирање на триаголниците на теренот можеме да го менуваме изгледот, односно да менуваме кои точки се поврзани со страна од триаголникот, и за тоа да го направиме, можеме да го селектираме моделот на Edit Surface, имаме Swap Edge. Swap Edge значи дека ќе правиме ротација на страната на триаголникот, и ако ја активираме таа алатка, еве да видиме што може да се случи. Значи, ако кликнеме нова страна, претходно беа тие две точки поврзани, сега се спротивните две точки, односно фактички менуваме кои точки да бидат поврзани со линијата од триаголникот. Е се, со цел да имаме подобра визуелна представа како овие точки треба да бидат поврзани, моделот кој го имаме ќе го ставиме во 3D, односно најпрво ќе го начинот на прикажување ќе го промениме, цел да имаме подобра визуелна презентација, па на ќе ставиме во conceptual mode. Преко View менито, Visual Style, ќе го активираме Conceptual стилот на прикажување на моделот на теренот, и тоа би изгледало вака, бидејќи дава подобра пластичност. И повторно, преко View менито, ќе активираме Free Orbit алатката. Free Orbit алатката ќе го заротираме моделот. И би го гледале перспективно, со што можеме да дојдеме до ситуација кога триаголниците ќе гледаме од страна, и сенките кои ни се прикажани овде ни дава доволна информација за да видиме што значи промена на еден триаголник. Ако сакаме да направиме промена на триаголник со алатката Swap Edge, можеме едноставно да го селектираме моделот. Од Ribbon-от бираме Swap Edge. Сега веќе со кликање на секоја страна од триаголниците, софтверот прави промена на триаголниците, а со тоа очигледно е
како таа промена влијае врз моделот на теренот и можеме да кажеме дека промената на еден триаголник значително го менува изгледот на моделот на теренот. Ова е мануелна корекција на моделот на терен, но во конкретниот случај, бидејќи се работи за каскаден терен, многу е јасно како треба триаголниците да се менуваат. Што не можеме да кажеме дека секогаш во пракса е така, односно сите терени не се толку јасни во смисла на тоа да можеме така лесно да одредиме кои триаголници би изротирале, но многу е битно оној кој го врши едитирањето на моделот да има познавање за теренот, односно претходно да го видел, за да може да одлучи како триаголниците би се ротирале. И еве можеме да видиме дека со промена на одреден број триаголници веќе имаме многу поинаква слика за теренот. И еве доколку и овој дел го искоригираме, ќе го правиме со ротирање на триаголниците. Исто така, истата задача можеме да ја реализираме доколку ја искористиме функцијата addLine. Доколку ја земеме алатката addLine, софтверот ни овозможува да спојуваме точки кои сметаме дека треба да бидат поврзани со триаголници. Конкретно, доколку ова точка ја поврзиме со ова, софтверот ја става како страна на триаголник, а притоа ги ротира, односно ги коригира триаголниците за да немаме ситуација да се сечат два триаголници, што теоретски е невозможно. Еве да кажеме ова точка и ова доколку би биле поврзани со триаголник, или ова и ова. Можеме да видиме како моделот на теренот едноставен начин брзо го коригирам. Повторно, уште еднаш можеме да видиме како тоа се искоригира моделот. Доколку го заротираме, ќе видиме дека со промена на триаголниците имаме значително поинаков изглед на моделот на теренот.